Во очи на предстојниот Европски самит, премиерот Зоран Заев во понеделник на средба со шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен ќе се обидува да ги убеди европските челници дека Македонија треба да ги продолжи интеграциите. Откако еврокомесарот Вархеј упорно повторува дека земјата е се поблиско до раздвојување од Албанија во преговорите, Заев ќе има тешка задача да ги промени ставовите на европските тешкаши. Првиот дипломат Османи пак е на став дека раздвојување во овој период нема да има. За него сега на тест бил европскиот кредибилитет, бидејќи Македонија не само што ги исполнила сите барања, туку и ги надминала. Република Северна Македонија ги исполни условите, Република Северна Македонија испорача, нареде Европската Унија да испорача. Дали ние долго ќе останеме во тој процес, ќе зависи од тоа дали сите земји членки ќе дадат поддршка на почетокот на преговорите. Дали Бугарија ќе го тргне ветото, независно од тоа дали Албанија ќе ги почне или нема да ги почне. Ова исклучиво зависи од тоа дали Бугарија ќе даде согласност на преговарачката рамка и на одржување на првата меѓувладина конференција, без да има било каква корелација со тоа кој е патот на Албанија. Од друга страна пак се погласно се укажува на ултиматумот дека Македонија прво треба да ги реши историските проблеми со Бугарија, потоа да очекува придвижување во преговорите. Дека исклучувањето на Македонија е едно од можните сценарија, потврди Европската комисија. Преку портпаролката на комесаријатот за проширување Ана Писонеро порачуваа дека не е исклучена ваквата можност, но сега одлуката ќе ја носел Советот. И додека нама се составаат сите опции за Македонија, Германија и Словачка преку своите министри гласно кажуваат дека двете земји не треба да бидат раздвоени, а што поскоро да бидат одржани и меѓувладините седници.